Со цел да се овозможи запознавање на пошироката јавност со резултатите на активностите и напорите на нашата земја за учество во европскиот простор на високото образование, како и да се обезбеди меѓусебно поврзување и размена на искуства, Националната Темпус канцеларија заедно со Министерството за образование и наука организира изложба наречена Темпус постер недела. Главната цел на изложбата е да бидат презентирани резултатите на Темпус проектите кои се реализирани или се во тек на реализација во периодот од 2007 до 2010 година преку постерско презентирање. Проектите кои се работат во Република Македонија преку оваа програма допренесува значително да се подобри комуникацијата и соработката со странските универзитети, меѓутоа да се подобри соработката на научно-истражувачкото поле. Ние како влада имаме за цел оваа соработка да се продолжи и да се подобри во следниот период. Ова е заедничка цел која имаме и со Европската комисија, која пред некој известно време најави и дополнителна програма Хоризонт 2020, која ќе се фокусира на полето на истражувањето и иновациите, и која ни како влада и како Министерство за образование и наука имаме за цел да земеме едно активно учество во реализирањето на овие цели. Мислам дека ова е охрабрувачки знак за развојот на самата земја, затоа што образованието е важно за земјата, важното е за развојот на поединците. Европската унија ќе продолжи со вакви поддршки. Во оваа рамка е програмата за доживотно учење, во склоп на која блиску ќе соработуваме со Министерството за образование, се со цел финансиските средства да бидат расположени што е можно поскоро. На изложбата беа представени 33 проекти кои ги реализираат високообразовните институции во Македонија во партнерство со земите членки на Европската унија и земите од Западен Балкан. Изложбата која денеска беше отворена во Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски ќе трае до 4 октомври.